Увид при градежните работи на експресниот пат Градско – Прилеп денеска изврши министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски. Пробиени се досега 70% од трасата, а инвестицијата ќе чини 31 милион евра. Втората поголема фаза е веќе започната, најави Мисајловски. Таа ќе се работи со Европската унија и комплетната инвестиција со оваа делница ќе изнесува преку 70 милиони евра. Во Македонија се работи на повеќе делници и сите работи течат според планираното, оцени министерот. Станува збор за една делница што веќе ја работиме, односно инвестиција од околу 31 милион евра. Се работи за патната врска од Градско до Прилеп, нов експресен пат кој ќе биде поделен во неколку етапи. Поголемата, исто така, втора фаза веќе е започната, станува збор за соработка со Европската унија. Комплетната инвестиција со оваа делница ќе изнесува преку 70 милиони евра. Јас очекувам тој дел да биде комплетиран до крајот на годината, бидејќи тендерот е веќе распишан и потоа во првиот квартал на следната година ќе имаме изведувачи за другата делница, што ќе го комплетираме целиот процес на градежни активности. 70% од трасата да се пробие, тоа е значително добро за градежните активности, добро е за динамичкиот план, но мора да продолжиме со појачана динамика за да ги запазиме сите оние 24 месеци од договорот и да видиме дека ефективно се работи на нов експресен пат. Во Република Македонија се работат експресни патишта, веќе Велес – Кадрифаково е во завршна фаза, можам да кажам преку 99%. Тука веќе почнува динамиката, некои 5% исплатен е авансот, се пробива трасата, но паралелно работиме и на другите експресни патишта, како што е Штип – Радовиш, Штип – Кочани и Ранковци – Крива Паланка, кои сите се во постапка за тендерирање и дел се веќе во завршна фаза. Задоволство од изградбата на овој експресен пат изрази и градоначалникот на општина Росуман Стојан Челазов. Тој потенцираше дека не застанува ниту општината. Со забрзано темпо се градат локалните патишта, рече Лазов. Изразам благодарност до Владата на Република Македонија за безбедноста на учесниците во сообраќајот од нашата општина, од цела Македонија и тоа што се случува, значи, верувам дека и сигурен сум дека ќе продолжи понатаму во делот на изградбата, на решавање на инфраструктурните проблеми. Општина Росуман тука па се уклучува и со изградба на нови локални патишта и ќе продолжиме секако понатаму. Осумдесетина градежни работници и 40 машини во моментот работат на оваа делница. Преку неколку етапи планирани според проектот за 24 месеци, Македонија ќе добие целосно нов експресен пат Градско – Прилеп.